Почитувани, во рамки на акцијата „Ова е Македонија за сите“, организирана од ВМРО-ДПМНЕ за средби со граѓаните во населените места ширум државата, денеска сме во Кавадарци. Моментално сме во населеното место Глишич, потоа продолжуваме во Сопот, Марена и Лозарци. Од она што можевме да го заклучиме по денешната средба, тоа е дека освен она што локалната власт овде во Кавадарци го работи, ништо друго буквално не се работи. Нема инвестиција од централната власт, нема слух за проблемите и немаат граѓаните овде никаква, ама апсолутно никаква поддршка од централната власт. Како млад човек можам да констатирам дека македонските села се празнат и е нормално да се празнат, бидејќи нема никакви инвестиции од централната власт. Дури 58% од младите луѓе сметаат дека државата не инвестира во развојот на руралните средини и дури 61% од младите луѓе сметаат дека државата не инвестира за подобрување на финансиската состојба на оние млади кои живеат во сиромаштија. Затоа, како ВМРО-ДПМНЕ ги организираме овие средби, разговараме со граѓаните, ги слушаме проблемите, не ги забораваме, ги паметиме и се обврзуваме дека истите по доаѓањето на власт ќе ги решаваме. Промените мора да се случат и граѓаните тоа ни го кажуваат секојдневно, тоа ќе го направиме и заедно ќе ги донесеме промените. Благодарам.